Петровденскиот марш е најмасовниот спортски настан во општина Кочани, кој годинава се одржува на патеката од селото Пантелеи до Раткова скала. Патеката започнува од манастирот Свети Пантелеймон, изграден во 1863 година, од каде по патека во должина од 10,5 километри за времетраење од околу 3 часа се стигнува до карпестото здание Раткова скала. Карпестата убавина, надградена со редок растителен и животински свет, го набљудува регионот од надморска височина од 1250 метри. Во близина на патеката е и маршрутата која во минатото ги поврзувала трите осоговски манастири: Свети Јоаким Осоговски, Свети Гаврил Лесновски и Свети Пантелеймон. Поголемиот дел од патеката минува низ густа шума, а по неа се наоѓаат и три извори на питка вода, додека во близина на Раткова скала по должината на Шталковичка река се лоцирани и повеќе водопади. Раткова скала е најголемата карпеста формација на истокот од државата, дел од Шталковичкиот кањон, кој е долг 1,2 километри, а висок 400 метри. Веќе над 1200 метри надморска височина има преубав панорамски види кон бројните вулкански купи во Злетовско, како и кон Кочанската котлина и соседните предели. Пријавувањето за овогодинешното издание на Петровденскиот марш е најдоцна до 5 јули, а настанот ќе се случи на 8 јули во недела. Повеќе информации околу пријавувањето може да се најдат на Facebook страницата Осогово планинарски спортски клуб.